Повеќе од 500 ученици од основните и средните училишта од општината и од Здружението на пензионерите учествуваа на пролетниот крос во Кочани, што го организираа Сојузот за училишни спортови и локалната самоуправа. Спортската манифестација годинава се одржа по осми пат, а учесниците трчаа на патеки со различна должина, што беа приспособени на нивната возраст. На почетокот од натпреварите, присутните и учесниците ги поздрави градоначалникот на Кочани Николчо Илиев, кој им посака успех и среќа во трките, повикувајќи ги и во слободното време да рекреираат и да престојуваат во природа. Од Сојузот на училишни спортови искажаа задоволство од масовноста на пролетниот крос и рекоа дека со тоа тој ја исполнил зацртаната цел. Еден начин да ги оттргнеме од секојдневните други активности, да може да ја, еве, кросот како дел од атлетиката, а атлетиката ни е кралица на спортовите, да ги поттикнеме децата да спортуваат. Се надевам дека овој ден ќе учествуваат околу 600 учесници во сите категории и по пол, почнуваат најмладите, четврто и пето одделение, потоа одат шесто и седмо, осмо и девето одделение, како и средните училишта од прва и втора, трета и четврта во машка и женска конкуренција. Во рамки на училишните спортски активности, на пролетниот крос му претходеа подготовки со кои наставниците по физичко и здравствено образование ги селектираа учениците со најдобра кондиција за да учествуваат на оваа манифестација. Пролетниот крос се одржа на стадионот Никола Мантов, а на најуспешните учесници им беа доделени дипломи и медали.